Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Буџетот за 2024 година е расипнички и криминален. СДС и ДУИ за 2024 година, како и за претходните години од нивното владење, проектираат мегаломански буџет со многу пари за набавки и полнење на џебови. Шест години поред, од 2018 година до денес, СДС и ДУИ гласаат историски најголеми буџети. Но шест години поред, Македонија стагнира, иако власта троши милиарди. Буџетот за 2024 година е за цели 2 милиарди евра поголем од тој во 2018 година. Буџетот годишно расте за 300 до 400 милиони евра, а економијата тапка во место. Дека Македонија останува далеку зад регионот, кој забрзано ита напред, покажуваат статистиките за раст на БДП по глава на жител. Од 2017-та до 2023-та година, земјите во регионот бележат раст на БДП по глава на жител над 50%, додека Македонија за истиот период бележи раст само од 20%. Имено, во периодот од 2017-та до 2023-та година, Албанија има зголемен БДП по глава на жител за 52%. Србија има раст од 50%. Босна и Херцеговина 42%. Кај Бугарија пак во истиот период има раст од 64%. Македонија од 5450 долари БДП по глава на жител во 2017 година за овие 6 години и 25 милиарди евра потрошени буџети од кои секој го носеше префиксот развоен едва и стигна на БДП по глава на жител од 6591 долар на крајот на 2022 година. Почитувани, бројките се сурови за СДС и ДУИ, а тие покажуваат дека за време на нивното владење, Македонија која имала БДП по глава на жител поголем од Босна и Херцеговина и Албанија, сега се наоѓа зад нив. Со СДС и ДУИ, Македонија станува најсиромашна држава не само во Европа, туку и на Балканот. Што сработи власта за 6 години, освен што потроши 25 милиарди евра? Како секој буџет од 2018 година до денес, според реториката на власта е развоен, а всушност сите од регионот не претркаа и остварија двојно или тројно поголем раст на БДП по глава на жител од Македонија. Почитувани, заклучокот е јасен. Ниту буџетите од 2018 до 2023 година беа развојни, ниту овој за 2024 е таков. Сите буџети досега, а најмногу тој за 2024 година, се заполнење на џабовите на луѓе блиски до власта, додека народот нема лекови, учениците немаат учебници, пензионерите плачат за повисоки пензии, патиштата не се градат, нема нови инвестиции. Единствено нешто кое што се зголемува со оваа власт е долгот, кој од 4,7 милиарди во 2017 година, сега е близу 8,5 милиарди евра. После вакви бројки и ваков неуспех, единствено нешто кое што останува оваа влада да го направи е да се замине и никогаш да не се повтори. Ви благодарам.